31 годишен Штипјанец за време на фудбалски натревар агресивно се однесувал кон полициски службеници. Тие го привеле ДМ од Штип околу 13 часот и 20 минути кога за време на фудбалски натревар агресивно се однесувал кон нив, кога тие извршувале службени действија. При тоа кај него биле пронајдени и одземени пиротехнички средства. Веднаш по настанот ДМ се пожалил на повреда на раката, пошто бил пренесен во клиничка болница Штип. За настанот бил запознаен јавен обвинител и по комплетирање на случајот ќе бидат поднесени соодветни пријави.